Ја искористам оваа прилика дека знае целата македонска јавност. Ги повикувам сите граѓани на овој град Кочани наредниот марш да ни се приклучат масовно. Јас марширам више на секој марш. Моето дете отиде. За кој марширам? За вашите деца, луѓе, за вашите, вие што ги имате дома, тие. Оти утре, не дај Боже, ќе ви се случи и на вас истото. Да не кукате и вие како ние што кукаме и дојдете по гробиштата. Не се плашете, ако ви вршат притисок, не се плашете. Ние, мнозинството, секогаш победува. Ако се сплотиме, ќе ја разрушиме оваа багра. Ќе го бутнеме ако треба и полицијата и судот и сите ќе запалиме. Не ни можат, они се мнозинство. Не се бојте. Што ќе се боите? Од кој ќе се боите? Треба да се боите за вашата иднина, за вашите деца. Ќе го пуштите утре детенцето по вас. Ето, еве ги полицајците. Не зборам за полицајците у униформа, зборам за фотељашите, црнокошулјашите и удбашите. Работат под керко на УДБА, се закануваат, уценуваат млади деца, ги застрашуваат да не сведочат. Зашто да не сведочат? Ова ли е права? Ова ли е држава? Кај се градоначалници? Имаме ли ние овде некој член да видам на ВМРО-ДПМНЕ од општински комитет, на некој од СДС од општински комитет, претседател, секретар, да ни се придруже? Зашто не ни се придружуваат? Ако ќе дојдат и од вас, зборам и од СДС за сите, и од СДС зборам. Јас, некој ќе рече партизиран сум. Да, бев член на ВМРО 90-та година, кога овде во полицијата ме викаа зашто сум ВМРО. А јас од тога не се исплаши, нема ни сега да ви се исплашам. Зашто вие сте курви! Само знаете да се заканувате. Ако осетите, малку само ако осетите од некој појак од вас, тога бегате како пички бегате! Немојте, луѓе, немојте да се плашите, ништо. Не се плашете од смртта. Смртта не е страшна. Страшен е овај живот, ние што го живееме, другари. Животот е страшен. Смртта не е страшна. За 2 минути тап те нема. Готово. Како ќе живееме ние сега? Ајде, ние 62 дечиња, моето дете отиде. Отидеа и другите, на сите дечињата отидеа. Питајте не како живееме ние. Е, затоа кажувајте на сите, на браќа, сестри, роднини, пријатели, да го преплавиме градот, да го преплавиме и да не одиме, доста одиме ние, другари, доста, доста одиме и трајаме. На нив ми одговара тоа што траеме, одговара и. Се викат овие се овци, траја, пасат, само одат и ништо друго. Ако сакат војна, ќе ја прифаниме и војната, не се бојте. Еден куршум пука, тука си. Ама они не можат. Зашто и ова појачање? Сега тука полицијата е сигурно пуна со полиција. Од кој се бојат? Од кого се плашат? Од нас? Од кој пари зимат? Од нас. Нека искочат, нека пукат, ајде да видиме. Ќе пукат до мене, ќе му тепат, ама ова зад мене ќе го фане, ќе го убие и него. Не можат со сила, со сила до кога ќе не држат? У кој век живееме? Ама ние сите сме кукавици. Кукавици, немаме храброст, немаме храброст, луѓе. Треба храброст. За добар живот треба секој пат. Иако си член на ВМРО-ДПМНЕ, те примале служител, те примале ова, за 24 000 се продавате, за 24 000. Дојдете, одете, иди у Фенол ќе земеш 34, иди у Штип ќе земеш 50, дојди со мене ќе земеш 100. Ама треба да работеш. А не само да бидете послушници на големците. Манипулираат со вас. Освестете се, народе, освести се, народе македонски, кочански. Срамота е да немаме ние овде, да немаме толку.